Системот не бил креиран да испорача правда во државата. Не можете да ставите за јавен обвинител човек кој едвај завршил правен факултет со шеска. Не можете да го имате Коцевски за јавен обвинител кој ги мерел ходниците на правниот факултет не знам колку, 11, 13 години. И тој да ви раководи со институција која треба да испорачува правда во општество. Што очекувате? Го добивме тоа што го добивме. Луѓе се шетаа со маици, еуфорија, ги добивме Чарлиевите ангели кои беа се, само не ангели. Дури песна им направија. Еуфоријата беше толкава да одеднаш, кога разврската се случи, сваќате дека сте имале еден трул систем кој бил креиран да ја испорача седотеката на поранешниот премиер Заев на плоштади, низ независните нивни медиуми, да испорача разговори кои биле противуставни и противзаконски прибирани, кои никогаш не добија потврда во правото дека се верификувани, дека се точни, дека се веродостојни.